За законот за употреба на македонски јазик не пратеничките да одбитола конкретно, меѓутоа одреден број на пратеници беа присутни во сала не гласа. А зошто не знам. Рекоа да не се збуниме што треба да гласаме, што не треба да гласаме. Пратеничките добро знаат сите чекори кои што се во донесување на еден закон, кога гласаат, кога не. Тоа ќе го оставам на нив со вадење на слика дека го поддржале отпосле или не. Тоа е неважно. Медицинскиот факултет во Битола беше едно барање. За некој е важно дека жените од Битола, иако го поминаа Плетвар, се единствени за градот. Тоа ми беше поентата на моја Да, да. Само да кратко одговорам. Медицинскиот факултет во Битола е еден проект кој што многу долго време се работеше. Морам да кажам дека го рестартира претходниот заменик министер за здравство, доктор Рендевски. И наидовме, јас и тој, на слух кај сегашниот ректор, дека навистина на укло потребен е медицински факултет, имаме богата традиција со високата медицинска и така натаму имаме клиничка болница, која што ќе се развива, ќе се реновира, ќе се усовршува и дека токму затоа ни треба да е медицински факултет. Дали е тоа решение за недостатокот на медицинскиот кадар не е целосно, меѓутоа е еден добар чекор во таа насока. Па добро, во Штипи има. Да, е еден добар чекор во таа насока. Јас секогаш велам дека треба да почнеме од дома, да имаме дома, за да можеме да делуваме понатаму на повисоко ниво. Високата медицинска школа е една од најстарите високи медицински школи уште со тој статус, кој што и тоа како добро се етаблирани во нивната мрежа на сестрински високи школи, не само во регионот, туку и во светот. И мислам дека тие ќе придонесат и тоа како за развој на медицинскиот факултет понатаму.